беше тоа на 28 февруари 1934 година, кога е основан музеот на град Битола. На 28 февруари 1915 година е роден Диме Поцев, учесник во Народно-ослободителната војна. Тој е носител на партизанска споменица од 1941 година. Во младите години се занимава со спорт и еден од најдобрите гимнастичари на Соколското друштво во Кавадарци. Во 1934 година на првенството во лесна атлетика и гимнастика во Скопје го освоил првото место. Во 1941 година е еден од организаторите на штрајкот на монополските работници. Во мај 1943 година е меѓу првите борци на теквешкиот партизански одред Добри Даскалов. Беше тоа на 28 февруари 1980 година, кога е роден Васил Зафирчев, македонски театарски и филмски глумец. Зафирчев настапувал во повеќе театри во Македонија, Македонскиот народен театар, Драмскиот театар, Народните театари во Велес, Прилеп и Струмица и како и Македонската опера и балет. Остварил повеќе од 60 улоги во театар, телевизија и на филм. Добитник е на сите престижни глумечки награди во Македонија, меѓу кои и на високото глумечко признание Ристо Шишков, како и на повеќе меѓународни театарски награди. Од 2004 до 2006 година Зафирчев бил председател на Сдруженијето на драмски уметници на Република Македонија, ДЖИНОТ. Од 2006 до 2007 година бил професор на глумечкиот факултет при Славјанскиот универзитет во Битола. Од 2006 до 2007 година бил професор по глумечка игра во Средното балетско училиште Илија Николовски Луј во Скопје. Од 2006 до 2008 година бил вработен во Националната установа Драмски театар Скопје. На 28 февруари 1908 година се самоубил Петар Христов Германчето. Тој е македонски револуционер и војвода, член на ВМРО, активен учесник во Линденското востание, по кој е заменал на печалба во Соединетите Американски држави. Во Преспанско, во борба против турската војска, во една безизлезна ситуација, за да не падне жив во раците на непријателот, се самоубил. Во 1905 година се вратил во татковината и учествувал во борбата на македонскиот народ за ослободување од турската власт. Роден бил во селото Герман, Преспанско.